Другари, другари од Facebook, другари од YouTube, трета епизода од новиот КНАУ влог. Денеска сме гости на Жарко Саватич, градежен инженер и проектен менаџер на сувомонтажните работи во најголемото градилиште во моментов во Македонија, трговскиот центар на Скопје Истгејт. Инвестиција на Балфин групата, на проект на Градежен институт Македонија и во изведба на можеби најдобрите монтерски екипи во Македонија. Се гледаме внатре со Жаре. Ајде. Добар ден или добро утро, добро ни дојдовте на еден од најголемите објекти во моментот што се гради во Македонија, Скопје Истгејт, кој што се наоѓа во близината на седиштето на КНАУ. Жаре Саватич, познат во Скопје како Жаре Омега, во последниот период ангажиран како проект менаџер на изведбата на сувомонтажните. На сувата монтажа на Скопје Истгејт. Кај сме се гледале порано? Се имаме гледано на се што е голем објект во Македонија. Скопје Сити Мол, Соравија, Хипериум, а и уште на други објекти. Не. Сега сме на најголемиот, да не биде скромен, ова е најголемиот објект во моментов во Македонија. Со колку монтери го градите објектов? Стартната екипа е некаде во просек имаме 25 монтери и 4 до 5 инженера секој ден на објект. До колку ќе стигне објектов? До колку монтери? Па може да стигне и до 100. Пошто се тимовите што ни се тука одлични тимови, со добра логистика, со одлични мајстори и со одлична комуникација со мене. Одлично. Рокот е? Рокот е, ја мислам, 10 месеци, помина месец дена, али како ни тргнало, веројатно ќе го направиме и побрзо. Одлично. Ќе направиме една мала прошетка да видиме што се од КНАУФ материјали и КНАУФ системи се вградува. Може? Нема никаков проблем. Ајде се гледаме долу. Овај, овдека работиме противпожарни зидови, 120 минути заштита, зид 212 со четири огнеотпорни табли, дебелина 15 милиметра. Голема висина, а? Голема висина, 6,30. Профилите се нарачани по мерка, значи да немаме отпад. А момците се затвара од една страна, ни треба да добиеме дозвола за второто затварање. Отворите што ги гледате во горна зона, тоа се отвори за вентилациони канали кои што на крајот од денот, значи кога се затвори зидот, ќе бидат исполнети од сите страни за да се добие потребната огнеотпорност. Што ќе биде најзахтевно во цел објект според тебе во делот на сувата градба? Што мислиш дека највеќе инженеринг ќе треба? Па, за мене е ова и за повеќето од тимовите овде инженери, ова е рутинска работа. Имаме некои интересни, тоа кога ќе стигне редот на таваните, интересни каскади, затоа што исто иде огнеотпорен таван со две табли и тој ќе биде малку позахтевен, пошто и големи се висините, а зидовите во принцип се, имаме разни видови на зидови, меѓутоа рутинска работа е, значи тоа е се дали зидот ќе биде со четири вакви или онакви табли. Профилите се тие. Виктун трака и се нормално што оди од КНАУФ системот. Најчесто прашање и од архитектите, и од крајните корисници, дали монтерите се спремни за вакви предизвици, дали се обучени, дали знаат да работат вака нешто, такво нешто? Вакви работи, да, во секој случај, затоа што овде немате, рутинска е работата. Подобри монтери или луѓе со поголем фат и со поголема памет требаат за постанови, за ексклузивни објекти, кај што се гледа на блиску. На вакви равни објекти, во принцип равен, нели, кај што се класични зидови, само се разликуваат типот на таблите што се употребува, 99% од монтерите во Македонија се спремни. Омега е компанија која што постои веќе повеќе од 20 години, имаме доста интересни објекти. Би дал една порака до момците кои што сакаат да се бават со монтерство, да си ја сакаат работата, да бидат вредни, исполнителни и бенефитот секогаш доаѓа на крајот од денот. Колку е системот важен? Колку е важно системското вградување на Ако сакате на објекти, системското, на вакви објекти, па и на било кои објекти, многу е битно системското решение, затоа што ако го вградите како треба, можете да гарантирате за тоа што сте го вградиле. Затоа што фирма како КНАУФ има одлична логистика и системите им се многу пати проверени. И затоа е добро монтажата да се врши по нивните технички листови, во тој случај добиваме најдобри резултати. А КНАУФ е секогаш спремен за посебни случаи да излезе во пресрет и да ни помогне. Затоа градов те знае подобро, те поздрави Иван од Телеперформанс. Благодарам. Првата епизода од Имавме одлична соработка. Те спомнуваат подобро баш заради оваа системска филозофија. Така. Жаре, фала на времето. Повелете и друг пат. Знам дека се гледаме дури на поголемиот објекти од трговскиот центар на Сите се надеваме да идеме напред. Се гледаме. Фала ви на времето. Фала и на вас, пријатно. Чао.